Голема помош до хеликоптерите и до авионите што ги Дирекцијата за заштита и спасување и АРМ доста помогна и со човечки ресурси, со војска и со хеликоптерите, каде што хеликоптерите многу помогнаа при контролирање на пожарот за да не се шири во околината на самото езеро. Пожарот е локализиран, меѓутоа екипи сѐ уште има на терен. Што се прави во моментот? Значи, правилата за противпожарна безбедност е овие часови после 12 часот до 16 часот, поради високите температури, сето тоа што е гасено може да дојде до испарување на самата вода и да се појават они самите жарови, значи оној дим. Затоа ние остануваме сѐ додека пожарот е изгасен, под контрола е, екипите не се повлекуваат сѐ додека не го решиме проблемот во вечерните часови, ради тоа што не смее да има ни задимување. Значи, само не да дојде ситуација на ветер, може да дојде останатиот дел што не е изгорен да дојде до пожар. Затоа остануваме со координација со општината, со кризниот штаб, повлекување нема, додека ова време после 17 часот ќе се координираме дали ќе се повлечеме. Уште едно прашање само, каде беше најтешко за гасењето на пожар? Имаше ли такви непристапни терени? Слушнавме дека покрај шума има опожарено и дел од свињарска фарма. Дали имаме и такви некои објекти, викендици? Да, значи имаме зафатено викендица, свињарска фарма и отпадот Дине, каде што е на долниот дел. Значи, имаше опасност овдека и Глориус хотелот, каде што пожарот помина покрај самиот хотел, имаше екипи, но не дојде до запалување на самиот објект. Најбитно сето тоа што немаме изгубено човечки, нема човечки жртви.